Социјална помош ќе добиваат сите ранливи категории, без оглед на нивната политичка, партиска, верска или било која друга припадност. Ќе воведеме програма за минимален, адекватен месечен приход во висина од 12.000 денари за секое четиричлено семејство кое што живее во сиромаштија и нема никаков дополнителен приход. А доколку има приход по 12.000 денари, државата ќе надополни разлика до износот од 12.000 денари. Ќе го намалиме и надоместокот на извршителите. Извршителите во иднина, после 11 декември, нема да смеат да земат неколкукратно повисоки суми од основниот долг. За должниците кои што се социјални случаи, извршувањето ќе биде наплатено без извршителската тарифа. Ќе воведеме државна социјална пензија за сите наши сограѓани кои навршиле 65 години старост, а не ги исполнуваат условите за пензија. Износот на таа државна социјална пензија ќе биде во висина од 40% од просечната пензија во државата.